onda ga oprosti mi treta. Toliko mi je milo što sretnav njegov drugar, a ne od našeg mesta. Vi ste na Veliš, a? A tako, pa bel vam da vozam do grobišta. Ajde, ajde. Gde je, podzastani malku. Koga? Veke su mi imala sreke drugar njegov da sretnav. Da poveliš kaj nas, ako sakaš jedno kafe za Dušana Nitrate da se napiješ. Aha. Emi, ajde prvo tako da napam, pa sretne će voda. Ajde. Mnogo ti hvala, kako Nitrate da sam bovi. I samo jedno kafe, ništo drugo, samo jedno kafe. Mnogo mi je ubona Dušata, što mi kaže o ti... Големи пријатели сте биле со домакинот мој. Како него да го видов. Годинје и годинје поминава оваа куќа, никој не влегов. Сами со керката, секој ден на гробишта. Како што гледаш, многу се радувам што дојте. И велиш големи пријатели, другари сте биле, а? Не пријатели, другари. Не се делевме. Во младоста толку години не сум го видел. Хајде. И не знаев. Оту. Повели. Си починал. Добро ми дојде. Добро ве најдов. Сполајди, дејче. Хајде. И така, другари големи, а? Момичево не ви е мажено. Не, уште не. Кај да е, ти се омаш. Јас, моите ги одомив. Нека ти се живе, нека ти се живе. Сам сум си сега. Сам си. Многу ми е мило што дојде. Вистина, јас кажав дека во куќава наша никој не влегол толку години, ама мерак ми е на вечера кај нас да останеш. А, не. Не, ќе си одам. Еве, кафенце, поле. Повели кафенце. А, сполајте. Убавна мајка, да. Сполајте. На вечера да останеш, не, како не? Не. Како не? Тоа што ќе го казнеш, како домакинот мој да го казна. Ќе останеш. Затер, за душа негоа. Најблизок човек што му бил да касни, многу ми е мерак. Добро, ајде. А? Ќе останеш? Останам за Бог да прости. Еве и колачиња. Сам прикасна. Та ги правеше колачињата. Умрана мајка е таа, многу ми е мерак. Тако, ќе подкаснам, ќе подкаснам. Ќе домакино. А ќе остане на вечера. Отма да спремам. Да приготви се што треба да приготви. А, така, нека приготви. Голема домакинка ми. Треба да ја одомиш. Ќе одомам. Да не се паламам. Јас моите ги одомивме со домакинката и сетне Господе, прости си почине. Си почине, да. Така сега сам сум си јас. И свела мај поминаа толку години да одам да го видам пријател. Другар, што се вели, ама ете, што судбина, па не го го нахват, тој си почина. Не, си почина, немој. Нема да ми се налутиш сам да го испиеш кафето, да отидам да ја кажам на керката што, како да приготви, како за голем гостин, не како за било кој. Ако. Ај, добро. Веднаш ке се врати. Ај, тоа, бре, што се сакалди са водова. И кажа, од убава по убава ќе сготви. Нешто со момичето си направивме муабет, ако сакаш, голем мерак ни е да останеш и на спиење кај нас вечер. Мерак ми е како домакинот мој да се вратил, така ќе ми биде. За него патер. Не убо да останам на спиење. Да кажам и за ошто. Лош табиет имам. Кога спијам, не оту спијам, туку многу зборувам во сон. Секакви работи кажувам, а
може да се случи и да станам од креветот, да излезам од собата и да шетам из куќата. Па има таа обија работа, има. Ема не убава работа е. И затоа јас почесто избегнувам вака во туѓи куќи да спијам. Саде дома си спијам. Па, види, сега кога веќе кажа, кога веќе знаеме за оваа работа, па неќе е белки толку страшно. Стануваш, се шеташ, ама не правиш некои страшни работи. Не викам многу силно. Не викаш многу силно. Потивко си зборувам, ама зборуваш. Кога има човек до мене, па така му зборувам. Му зборува, и ако види човек што не знае дека го имам тој табиет, па ете тоа не, не отуе страшно, и затоа велам да не е. Ама... Велиш не е страшно. Не. Па и ако е, па, ќе кажам јас на ќерката за оваа работа, остани на спиење, па ако треба ние двете за ноќ. Будни, ќе се седиме, ќе издржиме една ноќе, неќе умреме за спиење, да преспиеш. Вие да си спиете, убо. Ако чуете од утропа нешто, да... некој зборува, оди по соби, вие гајле да си немате, јасно. Значи, тако ми е табиетот. И па добро, ако сега не ви пречи тој мој табиет, јас... Да останеш, голем мера ке ни направиш. Затер на домакинот мој, на другарот твој, заедно што сте пораснале. А, не го зборувам. Не плачите, не плачите. Добра, ајде. Ќе останам, Лели е така, ќе останам. Спие, ама, рече станувал ноке, зборувал, викал се ши.